За основните училишта од Кавадарци денеска беше организиран општинскиот надпревар од областа на сообраќај од детски семафор. Учествуваа сите училишта со своји представници во двата дела од детски семафор. Менторите на учениците одржаа координативна средба, веднаш потоа стартуваше тестирањето и одмерувањето на знаењата кој колку ги познава сообраќајните правила. Станува збор за традиционален надпревар од областа на сообраќајот, кој секоја година бележи врвни резултати, потенцираше председателот на Општинскиот совет за безбедност во патниот сообраќај Миле Трајков. Денес Општинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата во соработка со основното училиште Димката Ангелов Габерот од Ваташа ќе го организира сообраќајниот надпревар детски семафор во кој што ќе се проверат знаењата за сообраќајните правила и прописи на децата од основните училишта и ќе се провери вештото возење на велосипед. Победниците на овој надпревар ќе учествуваат на регионалниот надпревар кој ќе се одржи во Велес или Неготино, а републичкиот надпревар традиционално се одржува во Скопје во текот на овој месец. Сакам да кажам и тоа дека секогаш на сите надпревари, посебно на републичките надпревари, нашите представници освојува први места, а имаме освоено и едно прво место на европско првенство. Децата се спремни, редовно вежбаат преку целата година со наставниците и едва и чекаат да дојде овој надпревар па да ги покажат своите знаења. Кажете ми колку вкупно екипи се надпреваруваат или представник има секој училиште и во два дела ќе биде надпреварот? Да, вкупно има надпреварувачи околу 40. Секој училиште учествува со одреден број на ученици кои се надпреваруваат и екипата ја представуваат најдобрите од сите. Значи, овој е општински надпревар, следува за неколку дена регионалниот надпревар и понатаму одат на републички надпревар. Кој ги оценува нивните знаења? Имаме стручна комисија во Општинскиот совет, составена од сообраќајни инженери, од лица кои што цел живот работат на областа од сообраќајот. Годинава домаќин на надпреварот беше Општинското основно училиште Димката Ангелов Габер од Ваташа. Сообраќајната култура треба да се издигнува на високо ниво уште од најмали години. Ваквите надпреварувања се одлична можност да се надогради сообраќајното познавање кај учениците, истакна директорката Александра Бошков. Најпрво да го изразам моето огромно задоволство и чест што денес нашето основно училиште Димката Ангелов Габерот од Ваташа ќе биде домаќин на овој општински надпревар, сообраќајен надпревар, детски квиз. Одржувањето на овие настани на ваквите надпревари од ваков карактер всушност придонесуваат кај учениците да се подигне сообраќајната свест и култура, затоа што тие се всушност и најмладите учесници во самиот сообраќај. Инаку, со нивното почитување на сообраќајните знаци, сообраќајните правила и прописи, тие ја негуваат првенствено својата безбедноста, исто така и безбедноста на другите учесници возила во сообраќајот. Би им посакала на сите учесници голема среќа, успехи пред се дружење. Првиот дел од детски семафор, тестирањето, помина одлично. Се одвиваше компјутерски, а стручната жири комисија го следеше секој надпреварувач. Временските услови за полигонот, односно вториот дел од надпреварот, не беа денеска многу наклонети, но како и да е организаторот, Општинскиот совет за безбедност на патниот сообраќај потенцираше оти согласно одлуките донесени заедно со менторите на учениците надпреварувачи ќе се дефинира дали денеска или во следните два дена ќе биде реализиран и полигонот, односно вештото возење со велосипед. Инаку и годинава за најдобрите надпреварувачи наградите ги обезбеди Општинскиот совет за безбедност.